Ова е тимот кој што представуваше Република Македонија и градот Битола во Грција на светското првенство во самоодбрана и кикбокс. Резултатите се повеќе од очекуваните, ние сакавме само да ја представиме државата, ништо повеќе. Меѓутоа, велат дека храбрите ги прати среќа, исто и нас, меѓутоа и знаењето на кој што го работевме макотропно во текот на цела година. Само морам да напоменам дека ова немаше да се случи денеска, може би немаше да видиме овде, доколку не беше господин Талевски. Не знам, не, само оној кој ќе застане на првото место може да ви го опише. Уште не, навистина уште не сме освестени, уште не знам навистина што се случило, да видиш прв во светот во една дисциплина. Првата беше во дисциплината семиконтакт, а подоцна самоотбраната. Имаше трима, како беше? Малко. Па чувството во душа. Се борев во кикбокс дисциплина семиконтакт, а со трето место. И во музички форми со оружје, второ место, со Андре бевме таму веќе иста категорија. Тренирам во академијата веќе 10 години и сум помошник на Диана инструктор. Се борев во две дисциплини. Првата беше кикбокс семиконтакт, освоив трето место, бронзен медал. И во музички форми со оружје, со катана, прво место. Чи им посакувам се најубаво, им ја честитам големата победа, затоа што овие наши големи јунаци ни донесува 7 медали во Битола. Тоа е голема афирмација за Република Македонија, голема афирмација се разбира на Општина Битола, на Битола, но и нивна лична афирмација, затоа што вака подготвени луѓе редко се наоѓа.